Здравейте, ви се слуша и искрешни за много, много години на тази работа. Благодаря, много ви се е почет за развоят на Конституцията и поддръжката от Българската лекция. Ви благодаря. Викендов беше пуштен во употреба новоизградениот простор на Факултетот за информатички и комуникациски технологии, со што и официјално ФИКТ почна да функционира во новата зграда. Црвената лента ја пресекоа деканот на Факултетот Игор Неделковски и ректорот на Битолскиот универзитет Свети Климент Охридски, професор доктор Сашо Коруновски, во присуство на проректорите, студентите и гостите. Имам големо задоволство и особена чест да го најавам првиот настан што ќе се одржи во новата зграда на Факултетот за информатички и комуникациски технологии во Битола. Тоа е една убава приказна која што за жал траеше повеќе од 12 години, но еве денес сме тука да одржиме еден настан каде што ќе бидат младите со нови идеи и се надевам со нови перспективи за факултетот, а и секако за овој објект кој што ќе биде денес употребен. Оно што сакам да кажам, дека ако некојаш зборувам за правниот факултет и неговото седиште, денес ќе кажам, факултетите за информатички и комуникацијски технологии се јадрата од каде што почнува развојот на еден универзитет. Тоа се местата каде што се одвиваат новите технологии, се откриваат и се ставаат во употреба. Затоа сигурен сум дека факултетот и овој модерен објект ќе имаат перспектива. Перспектива која што со гордост ќе го промовираат нашиот универзитет. Ние денес еден дел ќе ставиме во употреба, а горниот дел, каде што ќе биде иновативниот дел на оваа зграда, ќе биде понатаму комплетиран и ставен во употреба. Ќе речам, универзитетот рационално и наменски ги користи сите оние средства кои што ги добива од државата, затоа што градот и универзитетот треба да бидат во функција на регионот и развојот на нашата земја. Факултетот за информатички и комуникацијски технологии почна со работа во 2014 година и досега беше сместен во еден од адаптираните објекти на поранешната битолска касарна. Денеска е почеток на остварување на сонот на сите студенти и вработени на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, кои трае од неговото основање во 2014 година, па еве после 5 години успеваме тој сон да го претвориме во јаве, да почнеме да се преселуваме во дел од новата зграда на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии. Почнуваме со еден настан над преварот во програмирање за средношколците CodeCup, со што сакаме да дадеме до значење на соработката на факултетот со средните училишта. Чин на презентација на новата зграда на ФИКТ не е крај, туку е почеток, бидејќи ни следува напорен период на преселба на опремата, мебелот, докомплетирање на другите елементи од факултетот, како што се службите за студентски прашања, администрацијата и реконструкцијата на подкровието, односно на горниот спрат на факултетот, кој што ќе започне многу скоро со средства од Европската Унија. Посвеченото отворање, ректорот заедно со сите присутни гости направија обиколка на сите простории во новата зграда. Новата зграда на ФИКТ има нова опрема, повеќе компјутерски училници и лаборатории. Од факултетот најавија дека ќе објават повик до IT компаниите да финансираат во опремување на лабораториите.